Покрај сите притисоци и обструкции, дојдоа во центарот на Скопје и пред владата повеќе од 100.000 покажаа дека се спремни да се борат и за слободата, и за демократијата во Македонија. Кога ја споменавте бројката, во дел од јавноста се оперира со многу помала бројка. Утре и владата има најавено, владеачката партија, протест. Веројатно бројките ќе бидат битни во овие денови, во докажувањето на силата. На што ја темелите оваа бројка која што ја предочив? Па прво, има крупна разлика помеѓу нас и владата. Ние не броиме човечиња. Ние не даваме сендвичи, ние донесовме народ кој што сакаше да дојде и покрај сите притисоци. Заев Пладнево веќе во својот говор побара поактивно учество на меѓународната заедница, а не наблюдување. Што значи тоа и во контекст на средбата што задутре во Брисел ќе им или во Страсбург, не ја знаеме се уште точната локација, ќе имаат заедно со премиерот Груевски. Се уште не е јасно ниту каква ќе биде средбата, се уште не се познати сите детали, за нив не сакам да шпекулирам, но едно е јасно. Меѓународната заедница во последниве 6 месеци драматично го измени својот третман и својот однос кон Македонија и кон оно што се случува во политиката во Македонија. Имаше еден период кога наблюдуваа, имаше еден период кога решија малку похрабро да влезат, станува јасно дека оваа политичка криза станува се подлабока и подлабока и дека ако зависиме само од еден важен политички фактор, а тоа е Груевски, дека ќе биде многу тешко Македонија да се стабилизира и да тргне напред.